Dobar, kripto entuzijasti, Dineska ima me bitno video, ki gledam da vidim ako pokratko, zato što nema da se fokusirame toliko mnogo na tehnička analiza, kako što će se fokusirame na momentalnu situaciju sa Federalna rezerva i sa bankarskata kriza potencijalna vo Amerika. Prvo i najbitno što moramo da napomenem vo ova situacija je, kao što možete vidjeti sami, znači imamo situacija u kojoj što, znači imamo oficijalno propajanje na First Republic Bank, potekod na вчерашниот ден, истата официјално пропадна, значи со тоа што единствено спас се најде за тоа што беше замолен JP Morgan да ја превземе заедно со целиот нејзин капитал, заедно со целите нејзини долгови, така да значи се што представува First Republic Bank официјално е во мрдж практично статус со JP Morgan моментално. Е сега, каде е оваа ситуација и зошто е толку битна? Значи, оние кои што го следат нашиот канал веќе го знаат ова што се случува, оние кои што не, значи ситуацијата е таква што моментално First Republic Bank по големина представува втората најголема, значи 229 билиона во асет, значи во средства, представува втора по големина банка која што пропаднала во Америка, после Washington Mutual која што пропаѓа во 2008 година во средината на банкарската криза, така да ова треба да ви каже колку само е голема оваа криза која што оние кријат очигледно. Значи ова е дури и поголема од Silicon Valley Bank. Со тоа што истата е регионална банка, значи не е толку централизирана како овие топ 10 кои што ги знаеме, како Bank of America, Wells Fargo, JP Morgan и слично, но истата е една од најголемите, нели, во генерално во Америка и втора по големина според капитал која што пропаднала. Е сега, во текот на викендот, FDIC, односно тоа е посебниот орган кој што е задолжен за практично осигурување на депозити, како што кај нас имамо со одветен орган, кој што ги осигурува до одредена сума, така и во Америка сите депозити во банките се осигурени до 250.000 долари. Со тоа што во оваа ситуација, значи FDIC е оној кој што се обидува да преговара со потенцијални купувачи на ваков тип на банка и со цел да ја спаси банката, не е толку да ја спаси банката, колку што е да ги спаси депозитарите, односно да не им бидат само вратени во износ од 250.000, туку да им бидат вратени целосно. Тоа е првата работа, а втората работа, уште побитна, е да не дојде до општа паника во Америка, затоа што, нели, очигледно е дека доколку ваков тип на големина на банка пропадне, наместо да биде превземена од страна на JP Morgan, автоматски имате голема, голема криза. Но, нели, нормално ова е прикривање на кризата, очигледно, затоа што ова не е прва, туку ова е веќе четврта банка која што колапира, меѓу кои двете заедно се многу поголеми од оваа која што е, нели, колапирана во 2008 година, Washington Mutual. Е сега, следна битна работа која што треба да напоменеме е дали со ова е запрена банкарската криза. Тоа е прашањето на сите моментално кои што се занимаваат со било каков тип на економија. Зошто? Затоа што банкарска криза автоматски доведува до паника и страф на пазарот во сите сфери. Значи, банките се едноставно крв. Банките се оние кои што овозможуваат инвестиции со цел да се прават и понатаму, не знам, надградување на компании, фабрики, бизниси и слично. Значи, без банки автоматски вие имате, оно што го кажувавме, закочување на капиталот, односно имате liquidity crunch, во кој што многу од овие бизниси нема да може да ги добијат потребните ресурси со цел да понатаму да продолжат да се развиваат. Така да овдека се јавува оној голем проблем because, затоа што ги немате овие средства, кои што моментално банките се многу по стегнати, едноставно не сакаат да ги дадат, автоматски имате намалување на целата економска активност како во Америка, така и пошироко во светот, затоа што моментално Америка се уште се смета за центар на финансиски и економски случување во светот. Поради оваа причина е многу битно да се знае дали постои или не постои моментална банкарска криза. Нормално Америка тоа никогаш нема да го признае, но истото можеме да го видиме од 2007 и 2008 година, во кое што до последниот момент убедуваа дека нема економска криза, дека нема банкарска криза. Така да будно следиме што се случува, затоа што ова не е изолиран инцидент. Значи, ако се сеќавате, најдовме вест пред некој време и објавивме истата во последниот момент кога разговаравме, дека стручњаци од JP Morgan, зборуваме за оние највисоки водачи на оваа банка, изјавуваат дека ова не е лимитирано на First Republic Bank, како што е со претходните три, туку има уште многу такви, поради кои, значи, главниот проблем се наоѓа во rate hikes-от на Fed. Да бидеме реални. Федералната резерва со низините rate hikes моментално предизвикува ваков тип на liquidity crunch, во кој што банките понатаму се повеќе и повеќе ќе
намалуваат давање на кредити, намалуваат ширење на капитал. Затоа што се исплашени поради ваков тип на бенкрани по кои што едноставно нема да можат да преживеат. Главниот проблем со First Republic Bank е дека во првата четвртина со објавување на извештајот во кој што се гледа дека поголем дел од депозитите кои што ги имала исчезнале, односно се преместиле во нешто друго, автоматски ја губи целосната доверба на своите доверители. Значи, зошто го велам ова? Затоа што ви имате депозитари кои што ги ставаат парите во банка со цел да бидат чувани и имате инвеститори кои што едноставно дава, нели, практично пари да купат акции од оваа компанија со цел, нели, да добијат профит од работата на истата. Така да, ако вие ги изгубите депозитите, тоа значи дека вие немате со што да работите. Автоматски губите инвеститори, односно би продале со загуба со цел да спасат дел од својот капитал. Тоа и се случи и моментално FDIC преку викендот успеа да договори со JP Morgan да ја превземе оваа банка. Со тоа што на овој начин JP Morgan се консолидира да биде уште поголем и уште поголем. Замислете пад на JP Morgan. Тоа е нешто што државата никогаш нема да го дозволи. И затоа, поголемиот дел од луѓето кои што се депозитари, кои што треба негде да ги чуваат своите пари, ќе ги стават сигурно во ваков типни банки како JP Morgan, каде што знаат дека државата сама по себе нема да дозволи да пропадне оваа банка, затоа што е стратешка финансиска банка. И ќе направи се што е потребно за оваа банка да не пропадне. И затоа имаме консолидирање на банкарскиот сектор. Оно што го кажавме, сега го кажуваме повторно, со тоа што, како што кажавме, ова не е, значи, исклучиво на тие неколку банки, нели, моментално лимитирано. Јас се обидувам да најдам повеќе, но ова е она која што е најдраматична и следна, иако големината не е колку First Republic Bank, која што е 229, ова е само 50 билиона вредност, нормално, со тоа што пак моментално, пак Westbancorp има изгубено 62% од почетокот на нова година, а само во последните 5 дена околу 15. Во текот на вчерашниот ден имаше изгубено повеќе од 10%. Така да имајте упредвид дека ова е следна потенцијална банка која што ќе падне. Ако го имате ситуација во која што една по друга банки паѓаат, се повеќе и повеќе се ствара паника, па не е битно колку од овие кловнови политичари ќе испадат да парадираат со муабетот дека се е во ред, немој да се секирате, едноставно веќе не пали. Проблемот е кога ќе дојдеме до ситуација кога веќе народот нема да верува на тоа што овие нашминкани баби и дедовци ни кажуваат на камера, се разбираме. Тоа е работата. И имаше некои прашања од типот, па нели ако почнат да паѓаат банки, биткоин ќе расте. Значи не заборавајте дека биткоин не расте исклучиво поради банки. Значи потребни се и други елементи за биткоин да почне да расте. Така, во ред. Значи има ситуација во која што банката е пропадната, нема мувове, што би требало позитивно да се одрази на биткоин и се одрази. Ако се сеќавате во текот на вчерашниот ден, биткоин буквално дојде прво до 30.000 за потоа да дојде корекција надолу кога беше практично елиминиран, затоа што очигледно имаме огромна бројка на леверидж позиции на шорт околу 30.000. За жал тоа е реалност. Е сега, значи, овој памп беше буквално поради тоа. Затоа што ова настана во очекување на колапс на First Republic, тоа и се случи, тоа е до 30.000, за жал имаше преголем број на леверидж позиции шорт, како и да не заборавиме дека имавме раст на DXY индексот, кој што проби над оваа тренд линија. Така да поради овие две коинциденции, дополнително добивме да продолжи да паѓа надоле биткоин, што можеме да го видиме во ликвидациите на лонгс. Значи, гледаме дека точно на 1 мај, тоа е понеделник, односно вчера, имавме ликвидации во износ од 114 милиона лонг позиции. Што значи дека имаме растење на DXY индексот во текот на вчерашниот ден и имаме ликвидации на лонг позиции, каде што дополнително беа, значи, реализирани многу шорт позиции кога допревме до 30.000 на практично 30 апрел. Значи ова е само проследување на овој шорт сквиз кој што го добив, извинете, лонг сквиз кој што го добив овдека, затоа што откако се активира шорт позициите на 30.000, очигледно како продолжи се движи цената на лонг, како овие луѓе кои што има активен шорт или пак продадоа кога дојдовме до 30.000 или пак поставија шорт позиции, автоматски се повеќе се врши притисок надолу, каде што луѓето кои што поставија лонг позиции со негде стоп лос околу 29.300 па до, не знам, 28.600, се очигледно искористени со цел да се направи овој лонг сквиз и да се предизвика овој колапс од 114 милиона лонг ликвидирани позиции, што дополнително го забрзува падот на биткоин од 30.000
до моментални 20.080, така нещо. Значи не се само банките, мора да ги вземем сите битни работи, значи все што се случува од техничка и фундаментална анализа, со цел да утврдиме зошто се случува оно што го гледаме на пазарот. Допълнителна битна работа е состанокот на Федералната резерва кој што треба да се реализира во текот на утрешниот ден. Односно, во 3 мај ќе имаме повторно во живо, значи произнесување на дедото, нормално се нилниот кој што цел свет го чека, жално е во 21 век. Целата светска економија чека како еден дедо и, да речем, тој нивни совет на дедовци, ќе одлучи за тоа што понатаму ќе се прави со резервата на долари, а автоматски и со самата економија во светот. Како и да е, тоа е реалноста, мораме да се, нели, како што кажав, не го правиме ова што ни е мило, го правиме ова затоа што е необходно. Не е дали вие сакате, економијата се случува без разлика на тоа дали вие сакате или не, така да подобро би било за вас да се прилагодите и да преминете преку тоа дали се ова, нели, морони од Америка, дали се некои дедовци кои што се, нели, добро нафрапирани, па сега моментално ние диктираат целата иднина, тоа е реалност и мораме да се движиме така да го сакаме да направиме профит. Така да, иако јас постојано ги вегем, што е реално и е најмалку што можам да направам, тоа е реалност и мораме да се движиме со неја. 3 мај ќе биде официјално како и секогаш негде околу дневните часови, ќе објавиме ние точно кога и што, ќе гледаме да објавиме линк како и секогаш, ќе гледаме да ја проследиме со цел да ви дадеме на некој начин наше мислење за тоа што се разговарало, но ова е од исклучиво битно значење. Значи не заборавајте дека ова може да смени се во моменталниот тек на биткоин и на ризичните долари. Зошто? Затоа што се повеќе и повеќе се гледа дека Федералната резерва е притисната да мора да престане со понатамошни рейт хајкови. Дополнително да не забораваме дека има клип кој што може да го најдете, на сега не знам дали веќе го има на YouTube, мислам дека е отстранет, од страна на овие двајца пранкери од Русија, кој што направи пренк кол на Джером Пауел и го праша се. Меѓу другото го прашаја и уште колку се очекуваат rate hikes и дечкото си кажа, а они се представаја како Зеленски, дечкото си испеа се како славејќе. Значи страшна работа, секоја чест на дечките, прво е Фатија Легард, председателката на Европската Централна банка, за потоа да го фатат и овој морон, секоја чест. Значи дечките се легенди, како и да е, дечкото сам си каже дека има уште потенцијални два рейт хајка, дали ќе се случат или не, не знам, со оглед на фактот дека ова интервју е старо веќе недела дена, а веќе имавме колапс на огромна банка, која што очигледно, ако продолжи вака, значи вие имате две банки со многу заедно генерално, се повеќе од 100 билиона поголеми од овој колапс кој што го имавме во 2008 година на Washington Mutual. Така да продолжување на ваков тип на работа со рейт хајкс, автоматски ќе донесе до уште поголем колапс, затоа што колку повеќе од овие регионални банки паѓаат, толку повеќе луѓето бегаат кон оние топ 10 банки кои што се стратешки битни. Дополнително имате пропаѓање на голем дел од банките во Америка, кои што немаат доволно капитал и не се во оваа категорија на стратешки битни, што автоматски ќе предизвика голем ликвидити кранч, оно што разговаравме, ќе предизвика недостиг на капитал кој што е битен за економијата да продолжи да се развива. Ќе имате огромна криза која што нема да може да ја зауздаат никако. Поради оваа причина, се поголема веројатност дека немаат избор освен да престанат со rate hikes, а тоа е од исклучиво значење за биткоин и за следниот bull market. Нормално и за традиционалните пазари и за хартиите од вредност, но моментално се фокусираме на биткоин. Е сега, ќе разговараме за тоа како ќе делува на биткоин и дали има шанси или не да се запре, но прво мораме да разговараме кои се реалните шанси во однос на нормална работа на Федералната резерва. Во однос на нормалната работа на Федералната резерва, значи мораме нормално како и секогаш да ги погледнеме извештајот за невработеност од претходниот месец март и извештајите за CPI и кор инфлацијата, кои што моментално ни покажуваат дека доколку ги немавме ситуациите со банкарската криза, значи и понатаму има голема веројатност Федералната резерва да продолжи со rate hike. Зошто е тоа така? Затоа што кажавме. Значи двете основни вредности кои што треба Федералната резерва да ги контролира се невработеността во Америка, која што не треба да порасне над 4%, значи оваа линија овде, која што се под 4% е прифатливо, а моментално е на супер, значи рекордно ниво од 3,5%, додека во исто време треба да ја одржи инфлацијата на ниско ниво, која што само по себе е на исклучиво високо ниво, затоа што прифатливо ниво за инфлација на Федералната резерва е 2%. А моментално во Америка, после последниот пат од февруари во март, се придвижи од 6 на 5%.
каде што максимум доби во јуни претходната година од 9,1%. Значи, официјално од јуни до моменталниот месец март имаме соодветно паѓање на инфлацијата надолу. Но, на CPI инфлацијата, која што ни представува инфлација, која што ги содржи сите цени, сите услуги, вклучувајќи ги и горива и храна. Додека сите овие цени и услуги без горива и храна не се содржани во кор инфлацијата, затоа што кор инфлацијата е многу помалку подложена на вакви високи варијации, затоа што цените на храната и цените на горивата моментално се со исклучиво големи варијабили, значи се движат многу нестабилно нагоре и надоле, и поради тоа многу по-јасна слика ни дава моментално кор инфлацијата за тоа каква е реалната инфлација во светот, посебно во Америка, каде што моментално гледаме дека имавме пад од 6,6 на 6,3, 6, 5,7, 5,6, 5,5. Што значи дека официјално не само што почна да забавува, туку почна и да расте. Значи кор инфлацијата пораса за 0,1%. Иако CPI инфлацијата и понатаму почнува да паѓа, значи за цел 1%, тоа само може да ви покаже колку многу горивата и храната делуваат на овој индекс за инфлација, каде што очигледно без нив имаме сосема друга слика. Така да, поради кор инфлацијата, која што е многу поверодостоен индикатор кој што го гледа моментално Федералната резерва, и со оглед на фактот дека се уште имаме рекордна невработеност, каде што иако малку порасна на 3,5%, тоа не го менја фактот дека имаме, не, уствари падна, се извинувам, само да погледнеме овде како имаме индексот, да, 3,5, значи од 3,6 на 3,5, значи падна, дури се намалила невработеност. Значи, верували или не, како и да е, значи, ваквиот индекс на невработеност покажува дека економијата генерално е се уште доволно цврста да може да издржи по големи рейт хајкови. Со што, фактички и понатаму Федералната резерва го намалува количеството на доредени на пазарот. Односно, колку по-големи се рейт хайковите, толку повеќе луѓето кои што сакаат, односно комерцијалните банки кои што сакаат да поземат капитал од Централната банка, треба да платат за да го поземат овој капитал. Така да, ваквата главна цел со која што како инструмент Федералната резерва се обидува да го намали количеството на долари на пазарот, со цел да ја намали инфлацијата, колку помало количество на долари на пазарот, толку официјално повеќе расте цената на самиот долар. Значи имате помалку долари на пазарот, цената нивна очигледно повеќе расте. За оние кои што се нови, како и секогаш, значи рековме, ево, во овој целиот период, значи имавме поставување на нови и нови rate hikes, кои што предизвикаат значи, цената на доларот да расте енормно. Значи имавме растење од огромна количина, ако погледнеме од почетокот на rate hikes, значи од овој момент, па до крајот на овие rate hikes 0,75, значи доларот порасна 19,3%. Значи тоа е огромен раст на практично вредноста на доларот во овој сегмент, каде што имавме ваков тип на rate hikes. Е сега, ова е ако имаме нормална работа, но со оглед на фактот дека ваквото рестриктирање на капиталот дополнително директно делува на банките, и ова е веќе четврта банка, голема банка која што пропаднала, значи Федералната резерва веќе нема друг избор освен да престане со rate hike, затоа што ако проложи и понатаму нема да биде една, тука ќе биде масовно пропаѓање на поголемиот дел од банките во Америка, кој што многу лошо ќе се одрази на нивната економија не на една година, туку на една декада. Така да, кога би го гледале ова од нормален аспект и понатаму има комплетно нормално место за продолжување со rate hike, затоа што CPI инфлацијата продолжува да паѓа, но не и кор инфлацијата, која што веќе се заоблува нагоре. Невработеността дозволува и понатаму да се продолжи со rate hike, затоа што 4% е нормална невработеност, а ние се намаме 3,5%. Но доколку ќе погледнеме банкарскиот сектор и следните банки кои што се спремаат за паѓање, на Федералната резерва не е останало ништо друго освен да престане, значи не да почне повторно со принтање на пари, туку да престане со покачување на каматата која што ја наплаќа за овие нови пари да бидат позајмени. И поради оваа ситуација, значи голема е веројатноста дека ова ќе биде последниот rate hike. Значи ние овде кај имаме два инструменти кои што ја користиме за оваа причина. Значи едниот ние е гласањето на investing.com, само момент ќе го паузирам да можеме да видиме што уствари изгласале, ова е денешното официјално, а другата е Forex Factory, каде што на 3 мај утре се очекува да имаме FOMC statement, кој што очигледно ни покажува Federal Funds Rate дека
od 5, кој што е моментален степен на rate hike, ќе се покачи на 5,25. Значи според Forex фактори и луѓето кои што ја следат, луѓето кои што гласаат, се очекува дека ќе се покачи на 5,25, додека на investing.com истото го гледаме како ситуација во која што 92% од гласаниците веруваат дека ќе имаме ново покачување од 0,25%. Како и да е, покачување од 0,25% не е голема работа, со оглед на фактот дека ако го споредиме тоа на DXY чартот, гледаме дека во последниот период веќе сме имале 0,5, 0,25, 0,25 и понатаму се повеќе и повеќе доларниот индекс паѓа. Многу е битно да не добиеме нешто неочекувано, типот на 0,5 моментално, се разбираме? Каде што кога пазарот ќе добие нешто неочекувано, делува несоодветно. Значи кога пазарот добие нешто што сите го очекувале, можеме да добиеме нормални варијации на пазарот, што нема да бидат во огромен позитивен или негативен, да речем, негативна конотација. Додека ако добиеме нешто што не сме го очекувале како 0,5, мада верувам дека тоа е самоубиство моментално, на пропаѓање на банка пред само 2 дена, вие да добиете 0,5% нов rate hike, автоматски имате општа паника. Со тоа што гледаме дека во исчекување на оваа стапка следната, значи имаме пробивање на оваа тренд линија, го имавме овој дупло дно што го имаме овде како направено и гледаме дека почнува да се движи нагоре DXY. Така да 0,25 искрено не би требало позитивно да делува на DXY индексот затоа што е премногу мал rate hike, но овдека веќе не се фокусираме на количината на rate hike, туку кога што се фокусираме на дали е последен или не. Значи, верувате ми, многу повеќе од луѓето се фокусира на тоа дали конечно ќе испадне тој семилниот и ќе каже тоа е тоа, одлучивме дека ова ќе биде последниот rate hike и моментално ќе го држиме на ова ниво, фактично процентот на колку треба да се плати доколку сакате сега да позаимите директно од Федералната резерва во оваа ситуација 5,25. Значи ако тоа се случи, вие официјално знаете дека сме го достигнале врвот. Што значи немаме понатаму веќе rate hikes и немаме веќе оној вештачки момент, вештачки инструмент со кој што и понатаму се пумпа вредноста на доларот или се држи на ова високо ниво. Значи ако тоа го немаме, вие очигледно веќе може поинеку да гледате на самиот пазар, односно да очекувате дека почнува да паѓа доларот, а да растат ризичните, практично ризичните категории во ситуација крипто и нормално традиционалните пазари, односно во оваа ситуација харти од вредност. Значи јас ќе оставам сега биткоин и ќе го објасним ово уште еднаш многу добро. Значи гледаме дека моментално имаме стагнација во оваа ситуација. Така. Значи имате раст и сега моментално се движиме во оваа стагнација. Ова е тоа исчекување во кое што доколку добиеме дека со ова се завршуваат rate hike-овите, голема, значи многу голема вредност има дека и понатаму ќе продолжи да паѓа надолу да вредноста на DXY, а да расте вредноста на Bitcoin, затоа што гледаме дека сега се комплетно корелирани. Како паѓа вредноста на DXY, така расте вредноста на Bitcoin. Верувате, истото можеме да го видиме и од S&P 500, односно ево. Значи гледате како паѓа вредноста на DXY, така расте индексот на 500 најдобри компании во светот, во Америка. Каде е овде ситуацијата која што е многу битна? Во овој момент, зошто тоа ќе се случи? Значи, вие ако автоматски добиете од Федералната резерва потврда дека веќе нема да има rate hikes, сите оние кои што очекувале дека вредноста на доларот може би ќе продолжи да расте, ќе престане да го очекуваат тоа. Затоа што веќе вие немате инсентив, значи вие немате во ситуацијава некоја институција која што ја бутка практично вредноста на одредена во ситуација во капитално добро доларот нагоре. И ако вие го немате, тоа очекувате дека истото ќе продолжи да паѓа надоле. Прво, многу од луѓето кои што чуваат долари ќе престанат да чуваат, поради тоа што веќе Федералната резерва очигледно нема да ги крева rate hikes и да го намалува количеството на долари, со тоа да го зголемува нивната вредност. И автоматски вие ќе продадете, значи нема логика, зашо чекат? Кога веќе очигледно заврши бул маркетот за DXY и продолжуваме надолу. Тоа е прв аспект, каде што луѓето психолошки веќе не веруваат нели, во следниот дел од, да речемо, овој потенцијален булран, ако продолжи нагоре DXY. А второ е затоа што имате уште многу поголеми фактори, како BRICS моментално се спремаат за нова валута, како моментално имате еден куп држави кои што се откажуваат од доларот, како дополнително, значи, морате, Федералната резерва нема избор, освен повторно да го уклучи принтерот, затоа што ќе колабира целата американска економија, ако продолжат вака, затоа што кајнив економијата е до сега со декади навикната дека имаме постојан прилив на средства и дека имаме ниска вредност на капиталот кој што може да го поземуваме од банки. И банката од Федералната резерва, затоа што пред само 2 години комерцијалните банки можеле да поземуваат од Федералната резерва по 0
проценти, значи капитални средства. Замислете вие како се они научени. Така, поради оваа причина Федералната резерва нема избор освен да продолжи со принтање на пари, нели, не веднаш, но откако ќе се намали, да речем, инфлацијава до некое одредено ниво кое што е за нив прифатливо, да речем. Како и да е. Поради колапсот на банките, јас уште еднаш ќе напоменам, верувам дека Федералната резерва има многу голема шанса да престане со нови rate hikes, а тоа ќе биде клучниот момент кој што очекувам да го започне овој следен bull market. Затоа што ако вие официјално имате Федералната резерва кој што кажува дека е преопасно да се продолжи со rate hikes, поради понатамошен колапс на економски субјекти во Америка, вие официјално веќе кажувате дека доларот нема да расте. Ако доларот не расте, официјално, како што веќе покажавме на овој чарт, се очекува дека ќе продолжи да паѓа, што официјално ќе доведе до растење на биткоин. Како што кажавме, ова е целосно корелирано, ако погледнеме надолу, значи секогаш кога имаме bear market за доларот, ми имаме bull market за биткоин. Кога имаме bull market за доларот, имаме bear market за биткоин и обратно. Што значи дека оваа нормална обратна корелација ќе ни донесе нов bull market. Тоа е целата поента на да речем, моменталната анализа која што треба да ја следиме. Е сега, како тоа ќе се одрази, останува да видиме во текот утрешниот ден, да видиме дали има уште некои работи кои што можеби не сме ги предвиделе, ако некој има нешто што можеби ние не сме го земале во обзир, ве молам, значи слободно оставете во коментар под ова видео, ќе го земеме во обзир нормално, затоа што јас ова е моментално ситуацијата која што ја гледам во светот и е таква како што е. Значи се зависи од тоа дали утре Федералната резерва ќе излезе и ќе каже дека официјално престануваат со rate hikes за пазарот да се релаксира и да се намали стравот од потенцијално и понатаму крахирање на економијата со цел да се стави инфлацијата под контрола. Постанува да видиме, со оглед на фактот дека сега веќе имаме и друг критериум, кој што се самите банки во позадина. Нема да правиме техничка анализа денес, само уште еднаш ќе напоменам зошто го имаме овој пат. Значи, не заборавајте дека 30.000 представува многу, многу тешка, прво, психолошка бариера, а второ, станува збор за исто такво ниво кое што претходно ни беше, гледате, во колку наврати, че имаме 1, 2, 3, 4 наврати, ни бил многу, многу, значи на месечно ниво, ако погледнеме неделно се многу повеќе, ни бил многу јака поддршка на цената, значи погледнете, овде ке имаме 3, овде ке имаме 3, така, и овде ка дори се задржал 2 свеки пред да продолжи надолу, значи ке имаме многу свеки кои што биле прво поддршка, а потоа моментално ни представуваат отпор на цената во околу 30.000. Значи очекувано е да имаме многу ликвидации околу ова ниво, затоа што многу од трейдерите прават вакви брзи профити со тоа што практично овие кратки стази во превод ликвидација купуваат, очекуваат на 30.000 повторно да продадат, повторно ликвидација, значи тоа се луѓе кои што буквално го возат биткоин моментално. Значи поставуваш лонг позиција, се движи до 30.000, знаеш дека можеш да затвориш затоа што има огромен број на шорт позиции, поставуваш шорт позиција. Зборувам ако си моментално трейдер како што е да речем леверидж трейдер, така. Така да во оваа ситуација, секогаш кога се приближиме до 30.000, очекувајте дека ќе имаме ситуации на ликвидации, посебно на лонг позиции, затоа што имаме многу луѓе кои што го шортаат, односно го продаваат биткоин овдека. Значи, еве да погледнеме, моментално ако споредиме на 26 април, да видиме што се случило кога биткоин достигнал до 30.000. Значи на 26 април, само да видиме каде е, еве гледате. Имаме ликвидација од 189 милиони лонг позиции. Предходно голема ликвидација сме имале и на 19 и на 21. Да видиме што се случува на 19 и 21. Значи 19 и 21. Ова е оној голем пад. Но еве, 19 април повторно. Ова е ликвидација кога повторно го доправме, значи после оваа корекција 30.000 и повторно се придвижиме надолу. Тоа е за да ви покаже дека гледате овдека во 4 наврати сме имале значи ситуација во која што имаме масовни ликвидации поради тоа што доаѓаме до 30.000, што значи дека многу од трейдерите и понатаму продолжуваат да ставаат шорт позиции во овој сегмент во 30.000. Дополнително не заборавајте дека секој ниво, колку повеќе пати е ретестирано, толку послабо е, односно толку поголема вредност ќе биде скршено. Така да, нели, колку и да се трудат они и понатаму да ставаат шорт и шорт и шорт, прашање на време е кога ваквиот ретест ќе успее и ќе продолжиме да се движиме нагоре на 30.000. Е сега, не заборавајте дека под нас повторно имаме солидни нивоа на отпор, како што е самиот канал, кој што ако се сеќавате веќе го објасним ово предходно, ако го погледнеме, е, ќе оставиме на недолу ниво за да биде многу појасен, значи потенцијален пат, негативна вест во текот на утрешниот ден, како не знам, не очекувана rate hike или нешто така, повторно имаме еден куп нивоа кои што би ја здржале цената, прво ние овој канал. Гледаме дека и каналот и самата тренд линија се уште ја држат цената
точно каде што треба да биде. Второ, имаме 200 нелна средна вредност. Трето, имаме овој bull market support bandот, како и ова ниво на локалниот пат, кој што се случи на терало на колапсот. Така да имаме многу ниво кои што би ја задржали цената за потенцијален пат, а пак верувам дека во однос на тоа што се очекува од утрешниот Fed meeting, мислам дека имаме многу поголема шанса за придвижување нагоре, отколку придвижување надолу. Останува да видиме како и да е. Ќе го гледаме заедно сето ова, јас ќе гледам во утрешниот ден да направам соодветен апдейт, иако може би во текот на денот ќе имаме нешто друго, значи некое едукационно видео, но како и да е, во секое време нели ќе гледаме да ве информираме соодветно за она што случува моментално на пазарот. Така да, како и секогаш, гледаме да бидеме овде кога е најпотребно, посебно на ваков тип на денови, така да едукативниот дел може да почека, а многу е побитно да направиме соодветен материјал за она што го очекуваме од однос на федералниот состанок утре, затоа што може да биде еден од најбитните. Како и секогаш, единствено што бараме од вас е доколку би сакале да едноставно го споделите ова со други луѓе, значи кој што сакаат да разбере што повеќе за крипто пазарот, со оглед на фактот дека оваа материја како и секогаш е бесплатна. Еве гледате Христијан беше доброволец од Малта кој што сам се нафати да направи видео затоа што знае колку е потребно да имаме едукативен материјал од технички аспект, што јас едноставно немам време да го направам, а да не зборавам дека немам ни соодветни места каде да го направам и треба и нели апаратура што јас ја немам. Како и да е, битниот дел е дека и понатаму продолжуваме се развиваме како заедница и тоа многу ми се допаѓа и се надевам дека нормално тоа така ќе продолжи. И за крај, како што може да видите, имаме 4 дена помалку од една година, така да скоро сме кон следниот халвинг, иако има уште една цела година. Не знам за вас, но ова за мене е многу голема работа, така да до сега една година пред халвингот најчесто била и доста профитабилна. Останува да видиме како и да е, после самиот халвинг очекуваме да дојде вистинскиот профит, така да сега е моментот за едукација и за акумулирање на вашите торби. Ви благодарам, имајте добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од Криптокемичи.